Онаму каде што ќе стапне Дуј, трева не расте. Скандалите во македонска навигација се само последни во низата на јавни предпријатија кои имале среќа, односно несреќа да бидат раководени од кадри на оваа партија. Коалициониот партнер СДСМ дозволи интегративците да менаџираат со голем дел од предпријатијата во државна сопственост, како што се МНФ, Лотарија, Македонски пошти, државни патишта и ред други. Сите ги следеа бројни скандали, економска пропаст и други неприлики. Најсоодветен пример е токму оној кој им помогна на насилниците да влезат во македонска навигација. Беким Незири, кој пак постојано е дел од високото раководство на Дуј. Тој беше и остана единствен функционер на интегративците кој беше обвинет од министер на СДСМ дека е поврзан со криминал вреден 19 милиони евра. Мила Царовска своевремено објави дека Незири со години не ги уплаќал предонесите на илјадници осигуреници во вториот пензиски столб. На овие 12.000 наши сограѓани воопшто придонесите не биле префрлани кон вториот столб, иако од работодавачот придонесот бил уплаќан. Финансиските средства останувале во пензискиот систем, но во првиот столб. По ова, Царовска се замена од функцијата, а Хамиди продолжи да добива високоплатени државни позиции. Помеѓу последните се најде акционерското друштво Државна лотарија, со кое раководи Перпарим Бајрами, кој на само 28 години од кабинетот на Артан Груби стана директор на едно од ретките државни предпријатија кое не е за губар. Стана познат во јавноста кога преку лотарија најми компанија која до тој момент постоеше само неколку месеци, од која за 2,6 милиони евра ќе изнеми ресторан за свадби и со сопствени средства ќе го реновира. Скандал зашто од јавноста беше критикуван дека станува збор за школски пример на криминал. Помеѓу предпријатијата под раководство на ДУИ и ЈП државни патишта, кои пак се директно одговорни за изведба на контроверзните коридори 8 и 10Д. Проект кој граѓаните ќе ги чини десетици милиарди евра, кои пак ќе легнат на сметките на конзорциумот Бехтел и Енка, компании кои се обвиени во коруптивни скандали низ скоро половина континент. Друг пример е и тендерот тежок 2,3 милиони евра за косење трева и грмушки по автопатите во наредните 2 години, кои предпријатието го додели на компанија од Кичевско. И Македонски пошти беа под капата на интегративците. Поранешниот директор со искуство во милитантни операции како командант на ОНА, Рафи Салити, седеше во директорското столче на пошти кога изгоре централната пошта во општина Центар. Тој, спротивно на вештачењето, го бранеше својот роднина Армен Фазлиу и тврдеше дека огнот не бил предизвикан од фрлена цигара во корпа за отпадоци. Алити од јавноста беше обвинуван и оти ги преполнил пошти со вработени кои не одат на работа. Иако дотогаш вработените едва и кога земаа плата, додека тој трошеше на службени возила, а пратките редовно доцнеа или им се губеше трагот. По овие и други низа на скандали и сомненија за висока корупција кои ги следат токму кадрите на Дуј, само прашање на време е кога јавноста повторно ќе е сведок на нови афери со кои се поврзува партијата на Али Ахмети.